12 декември е 346-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 19 дена. 1642 година, холандскиот морепловец Абел Тасман го открил островот Нов Зеланд во југозападниот дел на Тихиот океан, југоисточно од Австралија. Нов Зеланд бил британска колонија од 1841 година, а британски доминион од 1907 година, кога влегол во составот на Британската заедница на народите како независна држава. 1929 година е роден Џон Осборн, англиски драмски писател. Се прослави со драмата „Сврти се во гневот“, во која го опишува револтот на својата генерација, млади гневни луѓе, против уништената младост и хаотичната иднина на современиот свет. 1963 година. Кенија се стекнала со независност и била прогласена за република во рамките на британскиот Комонвелт. 1979 година. НАТО дозволил инсталирање на ракети во Европа. 1983 година почина Дарко Дамески, еден од најистакнатите македонски театарски, филмски и телевизиски актери. Беше член на драмскиот ансамбл на Македонскиот народен театар во Скопје. Во историјата на македонскиот филм неговото име е забележано уште во самите почетоци во „Волчја ноќ“, а потоа следуваат уште 30-тина главни улоги, речиси во сите македонски филмови. Ликот на Дарко Дамески беше присутен и на малиот екран, почнувајќи од првите телевизиски драми, до речиси сите телевизиски серии и други позначени емисии и проекти. 1997 година во Париз почнало судењето на Карлос Шакалот, професионален револуционер од Венецуела, чие вистинско име е Илич Рамирес Санчес. Тој бил обвинет за некои од најспектакуларните герилски операции во 1970-тите и 1980-тите години. 2008 година почина Лилјана Минова Ѓуркова, истакнат македонист и редовен професор на Филолошкиот факултет „Блаже Конески“ при Универзитетот „Свети Кирил и Методи“. Голем придонес има за реализирање на меѓународни и домашни проекти и еден од најзначајните проекти е монографијата на македонскиот јазик.